почитувани ученици, добре дојдовте. Јас сум станичката Билјана Арсовска, доаѓам во основното училиште Вера Јоцик од градот Скопје. Денес ке се дружиме на наставниот час по македонски јазик и наставна содржина интерпретација на драмскиот текст Весна и Џивко. Целите за денешниот час е ученикот да се способува да разликува видови текстови, да се способува да чита по улоги и да воочува ликови место, време и порака на текст, да чита со почитување на интерпункциските знаци, да го прилагодува гласот на содржината на текстот. Прашања. Кои птици не се преселници ученици? Каде живеат тие птици во зима? Дали сте виделе куќарка за птици? Со што се хранат во зима? Дали вие некогаш сте нахранили птици? Ученици, ние многу добро знаеме дека птиците преселници се заминуваат во топлите краишта, но остануваат и птици кои што не се преселници. Се надевам дека одговорите ќе ги пронајдете подоцна во текстот. Текст Весна и Џивко. Секогаш, пред да почнеме да го читаме текстот, ја гледаме илустрацијата. На илустрацијата ни е покажено едно девојче, седи крај прозорец и во раката држи птица. Девојчето по изразот на лицето гледаме и дека не е многу среќна. Што ли се случува во текстот? Да видиме дали сме откриле. Весна и Џивко. Позади насловот се крие една убава снегулка. Од тоа можеме да забележиме дека станува збор за годишното време зима. Лица. Раскажувач, Весна и врапчето Џивко. Раскажувач. Зимско утро, се е тивко, кај прозорецот Џивка Џивко. Штипе сече ветерот ладен, ах! Колку сум смрзнат, гладен. Снежец вее, се е бело, покри дворој поле цело. Зад прозорот стои Весна, слуша тажна песна. Некој тажна песна пее, сака и тој да се згрее. Девојчето ретко греши, да го пушти внатре реши. Прозорецот крцна тивко, во собата влезе Џивко. Еве, храна колку сакаш. Кулна Живко и се згреа, патем скокна и запеа. Бити здрава, жива, Весно, да те краси љубов песна. Пријателот кај да е, по доброто секој го знае. Во тешките снежни дни, еден живот спаси ти. Ученици, многу убав текст. Да се подсетиме. Илустрација. Во секој текст задолжително е да има илустрација. Таа ни помага зашто станува збор за во текстот да видиме. Наслов. Весна и Џивко. Содржина. Текстот. И писател. Моментално во за овој текст писателот е Киро Доне. Да видиме, ученици, како го викаме овој текст. Бидејќи има многу ликови и е малце по-необичен од останатите текстови. Да, овој текст е драмски текст. Тоа е текст во кој ликовите зборуваат. Најмногу го има во театар, ученици. Верувам дека сте биле во театар и дека знаете како изгледа еден драмски текст. Кога зборуваме, треба помалку и да глумиме, за да ја доловиме содржината. Значи да повториме, овој текст е драмски текст. Во драмскиот текст ликовите зборуваат. Ликови. Раскажувач, Џивко и Весна. Но во драмскиот текст ликовите се секогаш дадени на почетокот. Активности. Весна и Џивко.
Во вашите тетрадки напишете го насловот на текстот Весна и Дживко и да почнеме да правиме план. Ликови. Кои се ликовите во текстот? Се разбира Весна, Дживко и раскажувачот. Време. Беше многу ладно. Зима. Место. Крај прозорецот на Весна. Ученици, од која ќе напишете планот во тетрадката, обидете се да нацртате кукичка за птици во вашата тетрадка. Усно раскажи како ти си помогнал на некого во неволја. И секако да, една од птиците кои што останува тука за време на зимата е и врапчето. Тие живеат во куќарка за птици или некаде на топло место каде што може да се сокријат. А кој ги храни? Секако, ние луѓето што им оставаме ронки леп. Покажете си вие хумани и вие оставајте на прозорецот ронки леп, за да може да ги нахраните птиците во ладната зима. Домашна задача. За дома може 3 пати да се прочита текстот. Ученици, ви благодарам на вниманието, се надевам дека ви беше доста интересен часот. И извлековме на многу убава поука. Довидување.